Со порастот на температурите на воздухот расте и опасноста од ширење на заразни болести. Наместо да се одржува чиста животна средина како превенција, во Тетово на секој чекор можат да се сретнат мини депонии кои гнијат и испуштаат неподнослива смрдеа. За јавната чистота на градот ова лето потфрлја и граѓаните и надлежните служби. Резултатот е многу грда слика за случајните или намерни посетители на градот под шара. Како ја оценувате градската чистота? Не знам што да ви кажам. По-нечисто не памтим дека било каде сега. Барем еднаш месечно нека ги пројде улицеве, ако ништо друго. Катастрофа. Нашата камера денес регистрираше во паркот Кајдучко мало неискосена трева, празни канти за отпадоци, а ѓубре расфрлано насекаде околу. Долж булеварот Благоја Тоска има засушени течности кои се исцедиле од континерите, со оглед на тоа што периодов најмногу се фрла органски смет кој брзо гние. Во близина на Тетовскиот зелен пазар, но и на други продажни локации каде се продава овошје и зеленчук, многу често се среќаваат мини депонии од скапани производи, картони во кои се чувале и друг отпад. Паркот спроти спортскиот центар, попознат како Жена парк, каде после пладне играат деца дојдени со нивните родители, со недели беше неискосен и затрупан со смет, опаковки од производи и пијалоци, лушпи од семки и слично. Денес таму забележавме екипа како работи на расчистување на сметот и на косење на тревата. Јавната чистота како нужна мерка за зачувување на јавното здравје на населението се одржува со здружено делување на надлежните служби, но и на самите граѓани. Јавното комунално предпријатие потребно е редовно да ги празни контењерите, да ги мие улиците и да ги коси тревниците и да ги одржува зелените површини. Кај граѓаните потребно е да се подигне нивото на свесност за одржување на општата хигиена на градот. И на крајот инспекцијските служби потребно е да ги санкционираат сите оние кои нарушуваат општата хигиена или не придонесуваат кон јавната чистота.